Струмичката пописна единица успеа да ги собере идните попишувачи, оти во првиот јавен конкурс за ангажирање на реонски попишувачи немаше доволно интерес. Државниот завод за статистика дозволи рокот за пријавување да се пролонгира со цел да се обезбеди потребниот број, не само на попишувачи, туку на инструктори. Вчера и денес лицата кои ќе бидат задолжени за имплементација на пописот се тестираат со цел да се потврди елоквентноста на нивната дејност. За реонот број 14 на општина Струмица и општина Василево се пријавија вкупно 265 кандидати за реонски попишувачи и реонски инструктори, што со тоа се задоволува бројката од објавените конкурси. Во моментот, вчера и денес, се одвива тестирање за реонски попишувачи и реонски инструктори и по завршувањето на тоа тестирање, пописната комисија ќе пристапи кон прегледување и бодирање на тестовите и согласно тоа во текот на наредните денови, односно наредната недела, резултатите ќе бидат објавени и во соработка со Државниот завод за статистика ќе бидат објавени резултатите и конечниот избор на реонските инструктори и попишувачи. По соопштувањето на резултатите од тестирањето, кандидатите кои ќе бидат избрани како реонски инструктори ќе следуваат обуки се до пописот. Според последниот попис на населението, Струмица е со вкупно 54.676 жители, а од етничка заедница најмногу има Турци, со 3754 жители.